Години наназад битолски комуналец работи со позитива и годинава очекувањата се такви за завршната 2016-та која ја оценија како успешна. Дејности се многу, но со добра менаџерска организација резултатите се видливи. Управување со јавни зелени површини, управување со јавна чистота, управување со градските гробишта, управување со депониран отпад на депонијата Мегленци, шинтерска и пајак служба и секако собирање и транспорт на комунален отпад се обврските на ова предпријатие. Дел од тековните планови ги продолжуваат и годинава, а се зафатија и со нови. Да се набавува механизација, основни средства, опрема кои што ќе го зголемат квалитетот на давање на услугата и нивото и ќе дадат поголема ефективност и ефикасност во нашето работење и тоа се покажа како успешно затоа што последниве неколку години многу инвестиравме во набавка на опрема како што се специјални возила, мултифункционални наменски возила, алати за одржување на јавни зелени површини, со собирање, транспортирање на отпад и мислам дека генерално горе-долу добро се справуваме, не е идеално, значи стално може и подобро. 2 до 3 години наназад колективното домување комуналец го поттикна на примерна селекција на отпадот, комунален, пет пластика и хартија, воедно и ги опреми со специјализирани садови. Иако морам да кажам дека има еден мал процент на недисциплинирани граѓани, каде што секојдневно ќе видите во садот кој што е за пластика ќе најдете комунален отпад и обратно во садот, иако тие садови се стандардизирани со соодветна боја, каде што и укажано е точно каде треба да се изфрла пластиката, каде треба да се изфрла хартијата, каде треба да се... Така што успеавме да го покриеме градот во колективното домување, во однос на индивидуалното домување, ние дадовме бесплатно за последните 2-3 години, мислам некоја цифра од 1500 канти, каде што и тие корисници може да вршат селекција, така што тука покриеноста не ни е 100%, ќе се потрудиме ова и наредни години да го покриеме цел град. Имаат и новина за периодов кој следи и веќе активноста ја отпочнале. Треба да спомнам дека пред некои 2 месеци отпочнавме и со селективно собирање на отпадното стакло. Тоа се генерира во неколку претежно субјекти, правни лица каде што се генерира, тоа се кафаните, рестораните, хотелите, така што и тоа се почна да се селективно собира и потпишавме и договор со властено правно лице од Република Македонија. Предизвики потреба за 2017 име репарација или замена на дотрајната механизација која ќе ја решаваат во односно согласно финансиите со кои располагаат. Планираат и продолжување на искористувањето на подземните води, артерските бушотини и бунари, активност која се покажа ефикасна во периодов зад нас и од еколошки аспект, но и од финансиски.